По првиот пролетен надпреродова пренатпрероровачка сезона во третата фудбалска лига Централен регион, фудбалскиот клуб Габерот Ваташа играше нерешено 2:2 со екипата на ФК Илинден од Башино село. Сретнувајќи се со оваа екипа, која им зададе големи главоболки на Ваташани, на два пати истите мораат да изедначуваат поводството на гостите, најпрвим по 0:1, а потоа и поводството од 1:2. Инаку головите паднаа во второто полувреме, кога најпрвим гостите поведува со 0:1, за играчот на Габера Ризанов да изедначи по убавиот гол од слободен удар. Шалев беше стрелец на вториот гол за фудбалскиот клуб Габерот Ваташа, кој беше постигнат од пенал. За гостите, стрелци на головите беа Лазевски и Јовановски. Инаку во ова надпреварување во третата фудбалска лига Централен регион, фудбалскиот клуб Габер очекува да се позиционира на средината на табелата со оглед на тоа што крајот на првата полуетапа ја заврши на предпоследното место.